председателе. Не може а да не прозборам неколку збора во врска со овој амандман, кој што веќе неколку циклуси го поднесуваме заедно со колегите од Струмица, колегата Дејанчо Ефтимов и колешката Јадранка Поцкова, заради тоа што стратешки сметаме дека овој патен правец и правењето на оваа фаза на експресниот пат од Струмица до границата со Бугарија е многу битен проект, а кој што бил многу одамна ветуван. Имено сакам и да го дополнам колегата Дејанчо Ефтимов, заради тоа што апсурдот да биде уште поголем, овој проект беше ветуван и во изборите, локалните избори за кога кандидатот за градоначалник на Струмица во 2017 година имаше направено една 3D проекција во која што ветуваше дека ќе го реализира токму овој проект. И затоа не е чудно тоа што се бунат граѓаните дали одреден проект е од надлежност на општината, дали е од надлежност на државата, затоа што еве и градоначалниците знаат многу често да се фалат со такви проекти. Имено имаше едно видео, доста го знаат струмичани тоа, имаше едно видео дека токму овој патен правец ќе се реализира. Меѓутоа, ете, гледаме дека до денес ништо не се деси и затоа одговорот на заменикот министер со должна почит сметам дека е многу малку, но ние покрај поднесувањето на овој амандман толку често, сметам дека во Министерството треба и да предвидат дека истиот ќе биде повторно поднесен и да дадат некоја детална ситуација, односно да ни кажат детално што се случува во Министерството, во која фаза е и каква физибилити студија односно дали отпочнала, не отпочнала и така натаму. Јас би сакала уште еден елемент да додадам за потребата за усвојување на овој амандман, а тоа е што ако колегите се пофалија дека други градови како Кавадарци го полни буџетот на Република Македонија, јас сметам дека Струмица и Струмичкиот регион исто така доста придонесува во буџетот на државата, затоа што таква е позицијата на Струмица што се наоѓа на едно тромеѓе, во исто време на самата граница со Република Бугарија, таму има доста голема фреквенција и на камиони. Значи целосно патниот правец доста често знае да биде и оптеретен, дополнително оптеретен со камиони кои што ја преминуваат границата, а исто така морам да кажам дека во овој регион, односно од трите општини кои што се слеваат сите во Струмица, односно двете општини Ново село и Босилово се слеваат во Струмица, таму се произведуваат, односно овој е земјоделски крај во кој што се произведува огромен процент од земјоделието, односно земјоделските култури во Република Македонија. Малтене што се почнуваат да се селат граѓаните во овој дел од Струмичкиот регион, да кажам, една од причините е заради тоа што тие немаат услови да произведуваат на начин на кој што треба да произведуваат, да транспортираат и така натаму. Ако истите едвај склопуваат, што се вика, наоѓаат средства да ги произведат производите, а уште и патот да биде целиот со дупки во 21. век навистина не дозволува. Затоа сметам дека ако сите ги фалеа своите општини, јас сметам дека ова не е од интерес само на една општина и затоа сметам дека треба да посебно внимание да се посвети. Ова е од интерес на цел еден регион, Струмичкиот регион, кој што опфаќа и Ново село, и Босилово, и Василево, и Струмица, а исто така има значење и за Радовиш, и за другите околни места, заради тоа што оние кои што сакат да ја напуштат државата, треба да поминат токму низ овој патен правец. Сметам дека во летниот период, исто така морам и тоа да го нагласам, затоа што еве дојде животот во Република Македонија, сведоци сме ние што се враќаме во Струмица и тој крај, дека летниот период е полн со луѓе кои што се враќаат од странство, кои што
доаѓаат да ги посетат своите роднини, затоа што и куќите често знаат да бидат празни, меѓутоа фреквенцијата на овој патен правец не се намалува, значи се зголемува. Ова е еден од најфреквентните патни правци во Република Македонија и ако воопшто има било каков приоритет, ако воопшто оваа влада знае да направи определена дистинкција и да направи приоритетни барања, што е приоритет за истата и за реализирање во буџетот, и ако постојат некакви критериуми воопшто, овој амандман, овој проект би требало да биде, да ги има еден од приоритетите за реализирање. Затоа уште еден апел до заменик министерот, односно до колегите пратеници, затоа што заменик министерот веќе го одби, меѓутоа до колегите пратеници да смогнат сили да се договорат меѓусебно. Имаме и колешка која што од Ново село и која што сметам дека треба да ги убеди, бидејќи ова е многу битно и стратешки да се реализира во најбрз можен рок. Ви благодарам.